Владата прогласи тридневна жалост за несреќата во ковид центарот во Тетово и ја прифати понудата од сојузничките земји за обезбедување странски експерти за истраги при експлозии и пожари. За денови на жалост се прогласени денес, утре и задутре, а знамињата се спуштаат на половина копие. Владата апелира до сите општествени чинители да ги одложат сите јавни и приватни прослави, забави, културно-уметнички и спортски настани, партиски и друг тип на промоции предвидени за овие три дена. На оваа седница министрите за внатрешни работи и за здравство информираа за досега утврдената состојба од пожарот со трагични последици и истакнаа дека увидот за утврдување на причините продолжува и денеска. Стои во владиното соопштение. Во несреќата што синоќа се случи со пожарот во модуларната болница во Тетово, загинаа 14 пациенти, а 12 се повредени. Значи, информирани сме дека се во стабилна состојба, но во меѓувреме, значи, ќе одржиме уште еден состанок во кој дополнително ќе бидеме информирани за секој пациент. Истрагата, во која се вклучени петмина обвинители, треба да ги утврди причините за пожарот, а владата ги задолжи надлежните институции да утврдат каков тип на дополнителна помош и поддршка е потребна за семејствата на загинатите и повредените, со цел истата да биде обезбедена во најкраток временски рок.